Со два јубилејни концерти, Културно-уметничкото друштво „Керамичар“ ќе го одбележи шестдецениското постоење и работење. Првиот концерт тие го закажаа за утре во салата на Основното училиште „Блаже Конески“, со почеток во 18 часот, а додека пак вториот ќе се одржи во сабота во истото време и на истата локација. На концертот покрај сегашните членови ќе настапат и голем број поранешни играорци, музичари и солисти. Од „Керамичар“ можеби ќе има над 170, заедно тука ги вбројувам играорците и оркестрите, исто и вокалните солисти, кои што, нели, сите или во овој период се активни во првата фолклорна група на ансамбл „Керамичар“, во втора А фолклорна група, втора Б и трета фолклорна група, или пак тоа се помладите ветерани кои што настапувале некаде ширум светот од 90-тите години, некаде од 2004 година, или и уште постарите ветерани, кои што исто ќе настапат, зборувам тука и за музичари, и за играорци, кои што настапувале ширум светот некаде пред 80-тите години до 90-тите години. Ќе биде интересно, имаме и специјални гости. Првата вечер ќе ни биде гости групата „Соната“, а втората вечер специјален гостин ќе ни биде познатиот и, можам да кажам, и светски кларнетист Ламјов, кој што, нели, допатува Велес, бидејќи дел од неговото семејство се и во минатото членови на ансамбл „Керамичар“, така ќе бидеме почестени и со неговиот настап. Несомнено можеме да кажеме дека „Керамичар“ е амбасадор на Велес, кој специфичниот македонски фолклор го доближува до луѓето од повеќе земји во Европа и светот. Во своето постоење, ансамблот се стекнал со многу пријателства и награди, кои се дополнителна мотивација за младите играорци. Сите ние, што низ децениите сме дел од „Керамичар“, се гордееме на нашата досегашна историја и на досегашните настапи, нови пријателства и награди што го потврдуваат високиот уметнички потенцијал на нашиот ансамбл. Би ги споменал наградите во Дижон, Франција, Адапазар, Турција, Фолкстон, Англија, како и наградите во Македонија. Плакетата „9 ноември“, што ја добивме оваа година од општина Велес, ни е особено драга и значајна, затоа што доаѓа од нашиот град, од местото каде што се создаде и растеше „Керамичар“. И пред се ја доживуваме како поттик од нашите сограѓани. Со голем ентузијазам, фолклорните групи градеа вистински културен бренд во срцето на Македонија, со што нас не исполнува со гордост и почит кон богатото фолклорно наследство, вели претседателот на ансамблот „Керамичар“ Томе Јаневски.